Петок, 23 јуни, кратки вести во 12 часот. Охриѓанецот доктор Маријан Шокаровски е назначен за нов директор на Универзитетската клиника за државна кардиохирургија, соопштија од Министерството за здравство. Доктор Шокаровски е дел од тимот на клиниката од нејзиното основање. Тој е субспецијалист по кардиохирургија, завршена во Универзитетски клинички болнички центар во Загреб со повеќегодишно хируршко и академско искуство во оваа област. Тој беше дел од тимот на досега извршените трансплантации на срце во нашата држава, вклучен и во иновативните хируршки интервенции на срце со минимален инвазивен пристап. Продолжуваат градежните активности на патниот правец Подмолје – Охрид, кој денеска е на помалку од три недели од рокот за завршување кој го најавија одговорните. Екипа на Охрид Прес утрово направи фото и видео репортажа од местото каде се изведува најголемиот дел од градежните работи. Станува збор за делот од надвозникот кај влезот во Охрид, па неколку стотини метри натаму кон Подмолје. Ќе се стигнат ли роковите? Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски пред два дена истакна дека делницата ќе биде готова најдоцна до 10 јули, пред почетокот на шпицот на туристичката сезона. Поради реконструкција на патниот правец Подмолје – Охрид, сообраќајот од неодамна се одвива по стариот пат Охрид – Струга, што предизвика големи реакции во јавноста. Новото жешко место за посета на Европа, вака новинарите на британската ITV во утринското шоу This Morning го опишаа преубавиот Охрид во репортажата која беше емитувана на нивната програма. Во видеото се прикажани дел од убавините на градот и се испраќа покана до сите да го посетат Охрид. Во директното вклучување Охрид, Скопје, но и целата наша земја се представени како дестинации со недопрени убавини и баџет-френдли локација за туристите. Прекрасни планини, преубави езера, национални паркови исполнети со диви животни. Македонија е туристичка дестинација во Европа која доаѓа и е достапна за сите, порача новинарот Крек Дойл во јавувањето во живо од Охрид. Времето денес сончево и топло со умерена локална облачност и слаб ветер од променлив правец. УВ индексот ќе биде 8, максималната температура во Охрид до 30 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.